досега за овој објект, односно за детската градинка, имаат инвестирано околу 700.000 евра, што е голема инвестиција за создавање на еден ваков објект со модерни и современи услови, кои што на почетокот ќе згрижува 60-тина деца. Меѓутоа, како што ме информираа, понатаму планираат да продолжат со инвестирање, односно да стигнат до инвестиција од околу 1.500.000 евра и дополнително да продолжат со зголемување на капацитетите за згрижување на деца од предучилишна возраст. Сите градинки на територија на општина Карпош ќе бидат како нови. Со тоа што во населбата Карпош два основното училиште Вера Сервири и Трена, еден дел исто така имаме намена да го пренамениме за да биде приватна градинка, и сметам дека мрежата на дечја заштита и на основното образование ќе биде извонредно покриена на територија на општина Карпош, што значи дека за граѓаните и за сите оние што доаѓаат да живеат во општина Карпош ќе имаат извонредни услови за згрижување на своите ученици како во предучилишно така и во основното образование.